Дали сакате да составите прек гейминг сетап, но не знаете од каде да почнете? По ова видео е токму за вас. Здраво на сите, јас сум Аци и во ова видео ќе ви покажам се што ви треба за да изградите прек гейминг сетап за најдобрата можна цена. Се што ќе кажам во ова видео ќе го имате во дескрипција, а сега без одолговлекување може да почнеме. Како прво треба да одберете соодветна маса која ќе ви се совпадне со останатите делови од сетапот. Масата треба да е доволно голема за да може да собере се на неа и гледајте боите од масата да се слични со боите од останатите делови. Каде има маса треба да има и столче, па така да и столчето не е за подценување. Кога станува збор за столче, би ви препорачал да се одберете некое кое што пред се ќе ви биде удобно, а потоа гледајте на изгледот. Има геймерски столици по 200 или 300 евра, но мислам дека немате потреба толку ако сте на буџет. Толку веќе сакате да инвестирате малку повише, имате огромен број на квалитетни геймерски и канцелариски столици што се околу 100 евра. И при купување би ви препорачал да одите на самото место и да видите за што станува збор и дали е воопшто квалитетно. Откако ќе земете масата, следното нешто е компјутерот. Компјутерот е многу битен дел во сетапот и е доста скап, па поради тоа највише треба да се посвети внимание на него. При купување на компјутер има неколку главни совети кои што можам да ви ги дадам. Како прво, секогаш е подобро да изградите компјутер дел по дел отколку да го купувате готов. Причината за тоа е што готов купен компјутер е претежно поскап од тоа што вреди, бидејќи доста скапо се наплача работната рака. При купување дел по дел имате многу поголема слобода и претежно ќе ве кошта доста поевтино. Доколку се потрудите може да најдете дел кој што има попуст, па така може да заштедите и повише да вложите во другите делови. Но мора да напоменам, купувањето дел по дел знае да биде потешко, поради тоа што треба да внимавате деловите да се совпаѓаат еден со друг, па поради тоа треба да побарате помош од некој пријател што веќе се разбира од компјутери. А исто така може да ви помогне на страница која што се вика PC Part Picker. Оваа страница ви кажува секакви информации за деловите и може да биде доста корисна, и ќе имате линк во дескрипција. Вториот совет е да вложувате во компонентите кои што се поважни. Доколку послабо се разбирате од компјутерски делови, горе ќе ви се појави кругче кое што ќе ве одведе до видеото каде со Филип објаснуваме се. Но поентата на овој совет е да вложите највише во графичката, процесорот и рамот, затоа што тие прават најголема разлика и тие се оние кои што даваат добар FPS при играње игри и воопшто при користење на компјутерот. Се разбира, не треба да се потценат и другите делови, но пример наместо да вложите 100 евра во кучиште, подобро е да вложите 40 евра во кучиште, а другите да ги дадете за подобра графичка. Третиот совет е доколку мислите помеѓу лаптоп и компјутер, секогаш би ви препорачал да си изберете компјутер, затоа што компјутерот изгледа доста подобро во еден сетап и е поевтин од еден лаптоп. Сега, доколку сте некој кој што константно патува, тогаш може би треба да си одберете лаптоп, но доколку не, тогаш компјутерот ви е подобра опција. За да добиете некаква визија за каков компјутер треба да изградите, ќе ви оставам во дескрипција неколку добри примери почнувајќи од 300 па се до 700 евра. Следното нешто што ќе ви треба е еден добар монитор. При купување на еден монитор треба да внимавате на 3 работи: големината, refresh rate или херцажа и резолуција. Еден добар монитор би требало да има барем 1920 со 1080 резолуција, над 60 Hz refresh rate и да биде поголем од 22 инчи. За тие што сте геймери би ви препорачал да разгледате монитор со поголем refresh rate, затоа што при играње игри ви дава многу поголема предност, бидејќи сликата почесто се обновува, а со тоа ги гледате работите појасно. Во дескрипција ќе ви оставам линк од една добра страница која може да ви помогне при избирањето на мониторот. Следниот дел е маус. И маус би ви препорачал некој што е од 15 до 50 евра. Имате доста добри мауси за тие цени и треба да се одлучите според вашите барања, дали сакате некој што свети, дали сакате да има дополнителни копчиња и такви некои работи. Во дескрипција ќе ви оставам препорака за некои добри мауси, но има и доста избор во продавниците како Anchoch, AMC, Setec и други. Со маусот во пакет доаѓа и тастатурата. Тастатурата може да биде механичка или обична, membrane keyboard. Разликата е во тоа што механичката прави посилен звук при притискање на некое копче. Во зависност од тоа дали сакате звук или не, одберете соодветна врста. Како и маусите, така и тастатурите имаат огромен избор и на интернет, но прво би ви препорачал да разгледате во продавниците како што се Anchoch, затоа што и тамо ви нудат голем избор и нема да имате потреба да чекате да ви стигне самиот продукт.
Завршивме целосно со визуелниот дел, а сега треба да се посветиме малку на аудиото. Тука треба да одберете помеѓу слушалки или звучници. Тоа зависи од вас, но може да направите некои интересни комбинации со Bluetooth звучник, кој што ќе може да го користите и надвор и како звучник за компјутерот, а исто да си земете едни слушалки кои што ќе ви служат при играње игри и слушање музика. Сега, при купување на звучник има повише врсти. Имаме noise cancelling, Bluetooth, closeback, earbuds, но тоа зависи од вас. Во дескрипција ќе ви оставам неколку добри препораки за квалитетни слушалки и добар Bluetooth звучник кој што може да го поврзете и на компјутерот. Остану уште микрофонот. Би ви препорачал да си купите некој USB микрофон за да немате потреба за да купувате додатоци како миксети и слично. Се разбира, ова исклучок и не важи за сите, но за обичните корисници обичен USB микрофон е доволен. Микрофонот што јас го користам е од Ankoch и вреди околу 700 или 800 денари. Па еве ви шанса да видите како звучи. Други познати USB микрофони што ги користат доста јутубери се Blue Yeti и Blue Snowball. Од сите ќе имате линк во дескрипција. Конечно, сега може да здивнете, затоа што најтешкиот дел го завршивте. Остану уште декорацијата. За декорација би ви препорачал да си набавите некои ефтини LED светла кои што ја менуваат бојата со посебно далинско. Мислам дека коштаат околу 500 денари или повише, но оправат многу интересен амбиент. Исто така, освен LED светла, може да си набавите некоја ламба, сјалички и слично, со цел да дадете интересно осветлување. Како за крај, земете си ги вашите омилени играчки или пак кутии од самите делови и украсете масата за да го направите сетапот поуникатен и поинтересен. И со тоа, конечно, изградивте јак гейминг сетап како нинџа. Сега, земете го телефонот, сликајте го сетапот и веднаш ставете стори на Инстаграм. Тоа е тоа. Малку подолго видео од вообичаено, но се надевам дека ви дадов барем некаква представа како треба да почнете да го градите вашиот сетап. Ова беше малку потешко видео за правење, па доколку сте во можност да ставете лайк затоа што е без пари, исто така сабскрибнете си, уклучете го звончето за нотификации затоа што и тоа е без пари и многу би ми помогнало. И доколку сакате да изгледате уште некое видео, кликнете на крупчето горе, а ние се гледаме во наредното видео. До тогаш, поздрав!